Обштина Ново Село и Грчката и Ираклија заедно со граѓански организации од двете држави отпушна имплементацијата на проектот Мрежа за примарна здравствена заштита со кој ова гранична рурална општина ќе набави мобилна амбуланта која ќе нуди здравствени услуги на лица во места кои се далеко од здравствени установи. Станува збор за прекограничен проект кој за македонските партнери, Обштина Ново Село и граѓанското здружение Феникс, се предвидени 430 000 евра. Ова возило ќе биде опремено со најнова технологија од медицинската опрема. Возилото е специјално и мислам дека ќе биде вангабаритно, негде 8 метра е долго и внатре ќе има многу опрема, многу медицинска опрема. Ќе има ЕКГ, ќе има мини лабораторија. Значи, возилото заедно со дежурниот лекар ќе оде по потреба во сите населени места во општина Ново Село, каде што ќе даде медицинска помош или совет пациентите. До крајот на годинава се очекува да биде набавено специјалното возило со опрема која треба да нуди примарни здравствени услуги на околу 11.000 жители од општина Ново Село, посебно во одалечените рицко-планински населени места. Возилото според планот ќе го добие општината која по завршување на проектот треба да го предаде на здравствени организации. Сите интервенции, прегледи ќе бидат бесплатни. Се е предвидено тоа во проектот, се е предвидено во проектот. После завршувањето на проектот, ние како партнери во овој европски проект треба возилото да го стапиме или на јавното здравство, или да го дадеме на некој матичен лекар од нашата општина. Значи, тоа со одлука на Советот, со завршувањето на проектот ќе се одлучиме на кој ќе го доделиме возилото. Општина Ново Село се наоѓа на тромеѓето со Бугарија и Грција. Составена е со населени места каде претежно живеат возрасни лица и немаат можности за континуирана примарна здравствена заштита во непосредна близина.